Средна да кривина да има ова одивака право. Кривина да има мали скокчиња, две се врзват како дабл сет. Идеме на флоу. Планот е да застанеме никъде. Да правиме сешенинг. Bro. Може да следната кривина да има ова одивака право. Добра. Има една вака и пред кривина да има мали скокчиња, две се врзват како дабл се прави. Да. И таму после кривината да знаеш кога стана. Bam, check. Кейс на лунде бобове.